Почитувани претставници на медиумите, она што го ветив уште како министер во техничката влада, дека веднаш штом ќе се формира новата реформска влада во Република Македонија, ќе го покажеме тоа на М, што беше од проектот Вистината за Македонија, Мерцедесот С, кој што е 600.000 евра, во тоа време набавен од тогашниот министер за внатрешни работи Јанкуловска, кој што го скрија во гаражите на владата, далеку од очите на јавноста. Имаше многу барања од граѓаните да видиме што е тоа од 600.000 евра, што многу граѓани кои што немаат да обезбедат пари за леб, не можат да замислат да имаат просечно возило, а некој се луксузира на сметка на граѓаните на Република Македонија. И најмногу што боли е тоа што полицајците во Република Македонија немаат униформи, немаат возила да ги извршуваат своите работи, меѓутоа ова министерство имаше храброст да купи возило 600.000 евра за премиерот тогашен нивен Никола Груевски. И тоа не само возило, туку по специјална нарачка, да има сараунд систем, да има клими, да има монитори на задните седишта и така натаму. Сето тоа граѓаните на Република Македонија го дознаа од прислушуваните разговори. И тоа денеска сакам да го покажеме на целата македонска јавност, затоа што, нели, зборот е збор. Го оставивме ваков, како што го гледате, таков го оставиле во гаражата на владата, гледате како се однесуваат спрема имотот кој што е купен од парите на граѓаните, од даночните обврзници на сосема неодговорен начин, па затоа ве поканувам да го погледнете овој.